Се одржа уште една традиционална мултиетничка средба на пензионерите. Здружението на пензионери од Тетово беше домаќин, а присуствуваа голем број на пензионери од вкупно 19 здруженија од земјава. Денешнава мултиетничка средба се одржува веќе 21 година, почнувајќи од 1998 година. Најпрвен во организација на активно жените во нашето здружение, меѓутоа предзнакот мултиетничка секогаш бил и ќе остане главно обележје на оваа манифестација, предводена од нашата програма и програмата на Сојузот. А сега им посакувам пријатен престој во нашиот град на раководството на Сојузот на пензионери на Македонија, на чело со претседател Станка Трајкова, потпретседателот Нендор Чоку и нивните соработници, пензионерите и нивните раководства од сите здруженија што се присутни на оваа средба, како и голем поздрав до сите оние кои од било кои причини не беа во можност да присуствуваат на оваа манифестација. Посакувам оваа традиција на заедничко дружење да продолжи и во наредните години и не само во Тетово, туку по можност во сите градови и здруженија на нашата земја. На присутните им се обрати и претседателката на Сојузот на здруженија на пензионери на Македонија, Станка Трајкова. Но оваа пензионерска средба, за разлика од другите, кои што се разбира се прават да се одбележи некој датум, јубилеј, настан, празник, оваа пензионерска средба е насловена како мултиетничка и средба за соживот меѓу пензионерите. Заради тоа, денеска, сите патишта за пензионерите водеа кон Тетово. И овдека денеска слушнавме дека се присутни 19 пензионерски здруженија, што говори дека ова овдека е сега Македонија во мало. Својот говор пензионерите го завршија со желба на ваквите средби да се обезбеди учество на здруженијата и од соседните земји, кои се збратимени со здруженијата од земјава.